Училиштето Атанас Нивичански од Висока Маала во општина Василево и училиштето Климент Охридски во Миравци, општина Гевгелија, заеднички ќе спроведуваат проект за промоција на мултикултурализмот. Двете училишта добија средства од Министерството за образование и наука, кое распиша конкурс за проекти кои придонесуваат за развој на мултикултурализмот, но и унапредување на меѓуетничката интеграција и толеранција во основните и средните училишта во државата. Висината на средствата одобрени за оваа намена изнесува 30.000 денари. Во училиштето Атанас Нивичански во Висока Маала наставата се одвива на турски наставен јазик, додека Климент Охридски од Миравци е со настава на македонски јазик. Од Гевгелија е избрано уште едно училиште за спроведување на ваков проект. Станува збор за Средното училиште Јосиф Јосифовски, кое ќе спроведува проект со Скопското училиште Арсени Јовков, каде наставата се изведува на македонски и албански јазик. Основната цел на овие грантови е промовирање на добрите практики преку негување хармонични односи темелени на почитување на разликите, при тоа градејќи едно мултиетничко и мултикултурно општество, со што се овозможува градење на современи, успешни и ефективни воспитно-образовни установи, кои ќе ги промовираат мултиетничките и мултикултурните вредности, индивидуализираниот пристап кон учениците, позитивната емоционална клима и конструктивна повеќенасочна комуникација во пријатен и поттикнувачки училишен амбиент.